Првиот велосипед го добива во 2014 година. Со истиот веќе следната година учествува на првата трка на чистилиште водно, на која освојува четврто место. Од тогаш продолжува да вози кон нови медали, за сега вкупно 25. Кирил Марковски, годинешниот национален шампион во циклокрос, со Мија го сподели своето патешествие и љубовта кон велосипедизмот, која со секој извозен километар се повеќе расте. Кога не е на велосипед, Кирил е со другарите во парк. Најчесто гледа и фудбал. Особено ги сака надпреварите на Интер, а приватно работи и сервис на велосипеди. Здраво, добро дојде. Добро дојде. Можеш ли да ни кажеш од каде љубовта кон велосипедизмот? Најпрво почнав со ракомет, фудбал, нешто тако пробав да тренирам. Видов дека е тоа малце тврдо за мене, тешко. Па одлучив да се префрлам на точакот како Вујко ми го купи првиот велосипед. Колкава е жртвата за да се биде велосипедист? Колку време ти одзема еден тренинг и што се треба да сториш за да останеш во форма? Па одзема многу време од денот, посветеност за тренинг. Жртвувам друштво на некој начин, искачања, тоа. Како изгледа еден твој тренинг? Гледам да биде тоа што порано во денот, од сабајлја да искачам, за да имам време и за други работи, после тренингот. Како се чувствуваш и што за тебе представува овогодинешната награда? Државен шампион во циклокрос на Македонија е нешто што тешко е да се опише. За разлика од тоа што го имам направено пред тоа во маунтин байк, ова е за мене нова дисциплина, нов успех и ќе гледам и понатака да ја сочувам титулата државен шампион во циклокрос. Рекреативно започнува во 2015 година. На 17 годишна возраст, истата година се впушта во водите на професионалниот велосипедизам, а само една година подоцна ја освојува титулата државен шампион во планински велосипедизам во категорија јуниори. Тоа за мене е најважна трка, првична. После нормално ова циклокрос што освоив последното и нормално целам на некои си поголеми тури, трки, предизвици за себе, тоа е. Дали сметаш дека кај нас има доволно простор за просперитет и успех во овој спорт? Мислам дека моментално не, но понатака се надевам во блиски днина дека нешто ќе се подобри во велосипедизмот во Македонија и ќе се инвестира во него. Која е твојата најдолга трка што си ја извозил и дали воопшто следиш извозени километри и можеш ли да ни заокружиш една бројка на досега извозени километри? Така, најдолга трка, мислам дека трката ни за Албанија. Тоа беше етапна трка што траеше 4 дена, а најдолг тренинг, да речем, или тоа беше предизвик за мене, која возев 24 часа на велосипед, 600 километри поминав и мислам дека тоа не е врвот, туку може повеќе да се извози. Која трка најмногу ти изморува, а во која трка најмногу уживаш? Највеќе ме изморуваат рамните трки, трки баш каде што се тркаме со професионалци. Највеќе ми одговараат ридско-планински терени, пошто таква ми е конституцијата на телото. Најубаво место за возење во Македонија? Најубаво место дефинитивно Источна Македонија. Најубаво друштво за возење во Македонија? Моите пријатели што рекреативно возат. Фала ти пуно. Чао, убав ден. Джам. Како Кирил има многу млади на точак кои возат кон успеси. Зад нив стојат клубовите и велосипедската федерација на Македонија, која има богат меѓународен календар во друмски и планински велосипедизам. Оттаму велат дека постои голем интерес за велосипедизмот и истиот сразмерно го зголемува и бројот на лиценцирани велосипедисти кои учествуваат на надпреварите на ВФМ.